Добро, добар ден на сите, вака официјално. Не очекував дека ќе правам денеска прес на истава тема, но еве, во интерес и на јавноста и на медиумите, сакам уште еднаш да апострофирам дека после нашиот повик за итна седница на Комисијата за надзор над работата на АНБ и АРА, односно утврдување на датум за посета во Агенцијата за национална безбедност, сите политички чинители беа за. Второ, актуелниот претседател на комисијата, господинот Скендер Реџепи од Европскиот фронт на ДУИ, веднаш после мене имаше пресконференција на која што кажа дека тој нема да свика комисија, дека нема ништо против да свика комисијата претседател на собранието Гаши, и тоа нема да биде прв пат. Зошто? Затоа што пред неколку месеци ние имавме седница на комисијата, која што ја водеше пратеник од опозицијата, а тоа е колешката Саранка Петровска. И затоа не го разбирам оваа денешна пресконференција. Она кое што е императив, наш императив, е на 9-ти, во 9 часот наутро, Комисијата за надзор да биде во АНБ. Значи, првиот работен ден од денес, тоа е 9-ти, во 9 часот наутро, комисијата да биде во АНБ, со цел да се запознае со сите списи и сите документи за она што се случувало. Се друго, освен тоа, е изигрување на волјата на граѓаните и на јавниот интерес, бидејќи најбрзо посета во АНБ е дел од јавниот интерес. Дали ќе има денес комисија во 14, во 18 или во 22 часот, дали ќе ја води Скендер Реџепи или господата Славјанка Петровска, е техничка работа. Суштинска работа е првиот работен ден од денес, вторник, во 9 наутро, комисијата да биде во АНБ. Благодарам.